Македонски медиа сервис mms.mk. Моја општина. Во најтешките времења важна е поддршката на останатите, така и во пандемијата, кога секоја помош е добродојдена, особено за оние на кои ми е најпотребна. Тргнувајќи од овие факти, Општината Свети Николе подсети на опциите што им се нудат на граѓаните кои имаат потреба од помошта што е доделуваат на еднородителските семејства и на жртвите на родово базираното насилство. Преку правилник кој е донесен во 2018 година, обезбедена е парична помош за жртвите на родово базираното насилство, кое беше изразено особено во времето на карантинот во некои од македонските градови. Во Свети Николе за среќа тоа не беше случај. Сепак општината им е на располагање. Координаторката за еднакви можности Славица Димова вели дека оваа категорија на граѓани, паричната помош, не е единственото нешто што го добиваат како помош од општината. Жртви на семејно насилство е 6000 денара од жртва. Тука спаѓа и психолошката подршка и помош. Се работи со одреденото лице без различки дали физичко или психичко малтретирање. А за самохраните родители рековме по 7000 од дете. Меѓутоа кај што имаме самохран родител со едно до две дечиња, меѓутоа ако има не дај Боже настаната штета од поплава или од пожар, примањата се ниски, има две или три дечиња за издржување. Тогаш со потврда од полиција дека има настаната штета од пожарен дом, опожарено возило или некој помошна просторија, тогаш и по основна колкава е штетата, толку ќе му биде исплатена и парична помош. Во Свети Николе има отворена шелтер центар за жртвите, кој деновивен нема станари. Со него управува Центарот за социјални работи. Минатата година имало само две жртви кои се обратиле за помош. Градоначалникот Сашо Велковски ги повика граѓаните кои имаат потреба да им се обратат. Радува фактот што жртвите на семејно насилство во општина Свети Николе се намалува, односно нивниот број се намалува. Лани испативме две лица како жртви на семејно насилство. Процедурата околу тоа кој може да ги користи овие парични средства обезбедени од страна на буџетот се внесени во правилникот. Соработуваме со Центарот за социјални грижи во општина Свети Николе и се надеваме овој број дека ќе се намали, значи и тие две лица ќе се намалуваат. Ги потикнуваме сите оние што се жртви на семејно насилство да го пријавуваат истото, да се јават во Центарот за социјални грижи. Тука е Општина Свети Николе која може да им излезе во пресрет со одредена парична помош согласно правилникот. Барањата според општината се одобруваат во рок од 5 дена додека за нив одлучува комисија со која председава представникот Центарот за социјални работи. Со донесениот правилник за парична помош на еднородителските семејства се помагаат повеќе структури на граѓани. И без разлика по кој основ се самохрани родители, дали по основ на развод или по основ на смрт вдовец или вдовица, слободно дојдат во општина Свети Николе, каде ги следува за издржување на семејството по основа на болест, по основа на пожар, настаната штета од пожар, по основа на школување за дете или за лечење на дете. Значи, уште еднаш ги повторам критериумите, тоа е барање кое се подпунува во општина Свети Николе. Барателот поднесува фотокопија од лична карта за барателот, фотокопија од транзакцијска сметка за барателот, потврда дека неговиот личен доход не е повеќе од 15000 денара на месечно ниво, во однос на дечињата кои ги издржува, за едно дете се доделува 7000 денара, за второ дете, за другото 7, тие што има три деца по 7000 се 20000. Изразен е интересот за овој вид на помош. Во текот на 2020 година помогнати се 27 еднородителски семејства со пари од општинскиот буџет, додека оваа година само во првите 3 месеци има 17 такви семејства кои побарале и добиле помош од општината. Моја општина. Македонски медиа сервис mms.mk.